Ние продолжуваме понатаму од студиото, излегуваме повторно на терен каде не очекува колегата Оливер Иванов. Во месецот на жената, овој вторник во кино Фросина во Младинскиот културен центар ќе се одржи театарска представа под наслов Најмила, која зборува за положбата на жената во македонското општество и за случаи за кои што сме виделе, но сме ги игнорирале. Во живо, како што споменав, од пред МКЦ разговараме за пораката која што ја носи оваа представа. Каква е положбата на жената кај нас и постојат ли изгледи за постигнување на родовата рамноправност во иднина? Прашање кои што ќе ги постави колегата Оливер Иванов, кој во овие моменти кои имаме во живо. Оли, добро утро. Така, добро утро, Иван, повтор, тоа утро, како што спомена и ти во самата најава, ние овде се наоѓаме пред Младинскиот културен центар, каде што вечерва во просториите на кино Фросина, кој што се наоѓа токму тука, ќе се одржи еден специфичен театарски перформанс насловен Најмила. Не случајно е токму во овој месец, во месец март, кој што е познат како месец на жената, а истиот говори за положбата на жената во македонското општество. Но за самата порака која што ја носи овој настан, каква е положбата на жената во македонското општество и постојат ли изгледи за родова рамноправност, ово утро ќе ја имам честа да поразговарам со Кристина Плечик од програмата за развој на Обединетите нации, која што всушност е организатор на овој настан. Кристина, добро утро и добро дојдовте во нашата утринска. Добро утро до гледачите, добро утро до вас, фала на поканата. Така, за почеток, каков театарски перформанс представува Најмила и која пораката ја носи? Најмила представува еден тип на монодрама, или како да го наречеме еден вид на стендап, меѓутоа не во потесна смисла на зборот, кое што практично преку сатиричен начин, преку изведбата на Софија Ристеска, ќе се обидеме да прикажеме со кои предизвици се соочуваат жените во нашето општество, почнувајќи од економската зависност на жената, почнувајќи од неплатениот труд, товарот на домашната работа, грижата за деца, грижа за старите лица, преку учеството на жените во јавниот живот, особено на политички функции и на функции на одлучувачки позиции, па се до темата на влијанието на климатските промени врз жената, тема која што е помалку позната кај нас, меѓутоа тема на која што UNDP работи. Всушност сите овие три теми кои што ги спомнав се теми на кои што UNDP работи во изминатите години и кои што преку сите интервенции се обидуваме исто така да ставиме фокус и на подобрување на положбата на жените и заекнување на жените и унапредување на родовата еднаквост. Така што идејата е преку еден малку поинтересен уметнички начин да допреме до една поширока јавност, бидејќи знаете ние за време на 8 март обично правиме настани на кои што се собираат носители на одлуки, луѓе кои што работат на темата и горе-доле сите ја знаеме темата и разговараме за тоа, меѓутоа идејата беше да допреме малку до поширока публика, да предочиме што всушност значи 8 март и дали всушност ние сме спремни и треба да го славиме 8 март, дали имаме родова еднаквост и дали треба на малку се поинаков начин да разговараме за овие теми. Така, споменавте дека самиот театарски перформанс представува представа за положбата на жената во македонското општество. Потоку би било прашањето каква е положбата на жената кај нас и колку е променето во однос од минатото? Да, за жал, штом се уште зборуваме за тие работи, може да се констатира дека не многу е променето. Иако може да се каже дека имаме напредок во одредени сфери, меѓутоа овој проблем е толку комплексен што не можеме да кажеме дека има напредок, туку можеби во одредени сфери имаме мал напредок, меѓутоа генералната слика е дека многу малку се има променето во однос на, да речеме, децени па и повеќе назад, дури во некои области е влошена состојбата. Иако се донесени многу законски решенија, иако државата прави многу во однос на унапредување на законите, легислативната рамка и така натаму, сепак состојбата е таква да не можеме да кажеме дека жената се уште и дека сме блиску до постигнување на родова еднаквост. Еве, ако ги спомнеме трите теми кои што ние ќе ги третираме вечерва со представата,
можеме да кажеме дека се уште учеството на жените на пазарот на трудот е многу ниско во споредба со мажите. Речиси пола од жените, околу 40 и нешто посто се активни само на пазарот на трудот, за разлика од 60 и нешто посто на мажи кои што се активни на трудот. Да не зборуваме исто така за застапеноста на жените на одредени позиции и таа сегрегација на работниот труд кој што имаме и на хоризонтално ниво во одредени сектори каде што имаме поголема застапеност на мажи, како што е, не знам, градежништвото, рударството, транспортот, за разлика од други сектори кои што ги викаме сектори за грижа, каде што имаме повеќе застапеност на жени. Значи, тие дискрепанции, таа разлика е огромна и тоа што го носи ефектот, резултатот од тоа е дека платите на жените, кога ќе ги споредите со мажите, се многу ниски. Значи, се уште постои тој, како што велиме, јас во платите меѓу мажите и жените. А сето тоа, причината за тоа е се уште силните традиционални норми и патриархално убедување дека жената, главно товарот за грижата на домот е нејзина, грижата за децата и домашните обврски се нејзина работа, па како резултат на тоа статистиките покажуваат дека жените во просек поминуваат околу 3 и нешто часа на домашна работа, за разлика од мажите кои што по 1 час поминуваат на таков тип на активности. Исто така пак ќе споменеме, како што реков, и учеството на жените на одлучувачки позиции е многу ниско, особено во политиката, освен таму каде што имаме квота во собранието, на сите други одлучувачки позиции жените речиси да ги нема. Исто така на извршителни функции, да речеме и во сегашната техничка влада имаме само 4 министерки наспроти 16 министри, и тоа е нешто кое што се провлекува низ сите области. Истото важи и за на одлучувачки позиции, на високи позиции во фирми кои што котираат високо на берзата. Се уште присуството на жените на тие високи позиции е многу ниско, околу 20%. Така што можам да редам многу ситуации каде што имаме огромни разлики, тие што ги викаме ние родови разлики, каде што се уште се гледа дека жените за жал се наоѓаат на многу по-неповолна положба во однос на мажите. Споменавте дека се уште не е постигната таа родова равноправност, но еве како вечерашниот настан ќе може да помогне во подигнување на таа јавна свест за поголема родова равноправност? Токму тоа беше идејата, да преку лични приказни, затоа што изведувачката Софија Ристевска практично ќе ги третира тие теми преку сопствени лични приказни. И идејата е да се обидеме да предизвикаме чувство на емпатија, да предизвикаме да се препознаат жените во тие лични приказни, и верувам дека многу од нив ќе се препознаат, за да сватат и да почнат да размислуваат на теми на кои што во секојдневниот живот не размислуваат, што е нормално. Никој од нас во нормалниот живот не размислува на тие теми. Меѓутоа, идејата е да малку поттикнеме размислување, и токму заради тоа и после представата, после монодрамата ќе имаме и дискусија со публиката, каде што публиката ќе може да го каже своето мислење околу тоа, затоа што и тоа ни е важно. Значи, не ни е идејата да наметнуваме ставови, идејата е да видиме, да разговараме, да ги извадиме темите на површина. Така, како што вели самата најава, случаи кои што сме ги препознале, но сме ги игнорирали. Кристина, имаме многу да зборуваме на оваа тема, но за жал времето тоа не го дозволува, па еве би сакал да ве прашам за крајот колку вечерва започнува настанот и дали влезот е слободен или пак се набавуваат некои билети? Влезот е слободен, отворен за сите кои што сакаат да дојдат, и навистина би сакале да видиме луѓе кои што не ги гледаме по нашите настани на кои што обично одиме. Представата почнува во 20 часот во кино Фросина во МКЦ, така што јас би ги поканила сите гледачи да, што се во можност, да ја посетат представата. Така, благодарам многу за овој разговор. Вечерва 20 часот кино Фросина, еден едукативен и општествено одговорен настан за положбата на жената во македонското општество. Ти благодариме, Оливер, за ова вклучување, а ние продолжуваме со останатото од нашата денешна програма.